Што беше пресудно да го изберете Еврофарм Пелистер и што очекувате од новата сезона во новата средина? Па добро, Еврофарм Пелистер ми дојде со добра понуда, со еден амбициозен проект пред се, каде што се вклопив, мислам, во тој проект како млад македонец, како млад македонски играч и мислам дека ми го понудија тоа баш што ми треба за да го докажам својот потенцијал и да го извадам од себе максимумот. Збор два за екипата, имавте можност да играте против голем дел од овие ракометари минатата сезона. На каков Еврофарм Пелистер наидовте и збор два за прогресот на клубот кој што се најавува? Па добро, јас сум запознаен со овој клуб уште многу поодамна и од секоја година се подобар и подобар клуб станува. Во ланските натпревари беше стварно тежок противник, оваа сезона сме според мене уште подобри и мислам дека може да се направат уште подобри резултати. Најголемите промени се на голманската позиција, каде што дојдоа тројца нови голмани, искусен голман и млади голмани. Како се снаоѓаш во овој трилинг на голот на Пелистер? Па добро, се познавам исто така поодамна со Филип Ивановски, еден супер човек, одличен како пред се човек, добар голман. Се запознав, успеав да се запознам и со Мартон, како еден поискусен голман, исто одличен човек, одличен карактер. Веднаш се сложивме, мислам дека ќе има многу позитивна енергија, многу добра работа, здрава конкуренција и мислам дека е стварно едно место каде што може да се напредува.